Еден од најеминентните чешки и европски актери и режисери Јан Качер е лауреат на наградата за животно дело Астер на фестивалот за краток филм Астерфест, кој ќе се одржи од 13 до 15 август во Струмица. Според организаторите, 16-тото издание на фестивалот се одржува под мотото Нови мотивации, а во официјална интернационална конкуренција се 24 кусометражни, играни, документарни и анимирани филмови. На отварањето на фестивалот петок ќе бидат прикажани филмовите Господа од современа на Ана Алексовска, Конструкт 24 на Никола Ангелковски и Изгубени на Антонио Велјановски, а веднаш потоа и седум документарни филмови од категоријата Астер Докс. Програмата продолжува во сабота со проекција на филмовите од категоријата Глобална фикција, а во недела со проекција на филмовите од категоријата Анимоушен. Жирито е составено од режисерите Ени Милкани, Панајотис Кравјарис и актерката Јулија Милкова. Фестивалот ќе се одржи во летниот амфитеатар, а е поддржан и од Општина Струмица.